Сакаме да потенцираме, да кажем, во делот со COVID-19, пандемијата која што имаме, кризниот штаб дека редовно функционира, работи, еве дел тоа си кризен штаб. Направивме неколку обиди во последниве 3 дена за да направиме повеќе дезинфекции, укажувања. Јас уште еднаш би повикал тука и би кажал, поготово младата генерација да биде малку по-стрплива и по-дисциплинирана во делот на социјалната дистанца, во делот на почитувањето на мерките. Би сакал да потенцирам да кажеме тука дека не се главна причина угостителските објекти, пошто шпекулациите во градот кои што се движат и се насочуваат кон некој кафетериски објект, мислам дека се не во ред и така да ризикот постои секаде на секое место и апелирам во идни на младите, пак ќе кажам и сите нормално граѓани да ги почитуваат протоколите и мерките по COVID-19. Мислам дека ќе спасиме ситуацијата, затоа што кластерот кој што ги имаме веќе е детектиран. Сите луѓе кои што биле во потесно дејствување со тие луѓе кои што ги имаат симптомите на COVID-19 и веќе се позитивни, се во самоизолација. Денеска имаме еден само позитивен, двајца се во оттик вешијата така од медиумите, меѓутоа едното од Росам, едното од Кавадарци. Така да очекуваме тестови да излезат утрешниот ден и задутрешниот ден кои се земени од кластерот, меѓутоа да знаеме дека имаме и негативни тестови исто добиено денеска. Со оглед на тоа да бидеме оптимисти дека кластерот е добро детектиран, добро од институциите е откриена ситуацијата и дека нема да се пошири во понатамошно недоглед во делот на заразување. Болеста воопшто не е занемарлива, болеста е страшна по повеќе погледи, е страшна и по здравјето на сите граѓани, независно од нивната возраст и физичка и ментално здравје. Меѓутоа е уште пострашно во делот на социјалниот аспект, на менталниот аспект на движење и функционирање на луѓе, а поготово и во економски и финансискиот дел на функционирање на самата општина, на граѓаните и на приватниот сектор. Тука пак ќе повикам да сите ние како граѓани имаме еден нормален живот, нормално живееме, да не бидеме оние што не мореме да бидеме изолирани, да се на некој начин дискредитираме од оваа ситуација, меѓутоа да ги почитуваме мерките. Доколку ги почитуваме мерките, научиме да живееме со овој вирус, се додека нема лек и вакцина за него, мислам дека сме безбедни по однос на нашето здравје и здравјето на другите лица околу нас и нашето окружување. Така да ова нека биде уште еднаш повик за сите наши сограѓани да ги почитуваме мерките, да ги посетуваме нашите убавини кои што ги имаме во општината, и рекреативни места, и паркови, и јавни површини, меѓутоа со строго запазени мерки по однос на COVID-19. Благодарам. Инел го носи најбрзиот оптички интернет до вашиот дом.